и покрај изјавата на директорот Целинска управа Јоко Танасовски дека за еден од посетители на Никола Груевски во Будимпешта се води кривична постапка, вистината е малку поинаква. Имено од јавното обвидество за гонење на организиран криминал и корупција за телевизија 24 потврдува дека немаат отворено нова кривична постапка, како за Александар Трековски, така и за Трајан Милошевски, брат на личниот возач на Никола Груевски. Јавното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција не води постапка за лицата кои деновиве се споменуваат во јавноста. Она што можам да го потврдам е дека на тие две лица им беа одземени мобилните телефонски апарати и дека тие се предадени на вештачење. Оно што барем за сега известно е дека Трековски и Милошевски ќе бидат санкционирани со преместување на нови работни места, односно дека првиот на место архивар ќе работи како магационер, а вториот на работна позиција која царијата се уште не ја сообщува. Објавата на фотографии на кои осем пребегани од Никола Гројски се гледаат Рајковски и Милошевски ја заинтригира целокупната домашна јавност, бидејќи фотографиите беа направени во Будимпешта. Патувањето во Будимпешта, Трековски, кој е еден од обвинетите во случајот насилство во општина Центар, го оправда со потреба од медицински испитувања. Кој му бил мотивот на Милошевски да патува за Бугарија, останува непознат. Случајот со поседата на Будимпешта дополнително доби на тежина со вчерашното огласување на Никола Груевски на социјалната мрежа Facebook, каде тој дава свој видување за состојбите во државата, почнувајќи од договорот во Преспа, преку прифаќањето на мандмани и потребниот број на партиници за изгласување на изменен уставот, до наводниот политички прогон на неговите до вчерашни соработници. Објавата на Груевски се случи во изден кога кривичниот суд го прифати и второто обвинение на СЈО за да случајот Талир. Второто обвинение се однесува на финансирањето на ВМРО-ДПМНЕ, а првото за изградба на зградата на партијата. Горујовски обвинет со двете обвинения.